Жена не сака да биде, значи, така третирана. Така. Значи, треба да ѝ се каже убав збор, треба да ѝ се даде едно мало внимание, значи, широчина во душата да има, дали со убав збор, дали со убаво некое мало подароче, дали со, не знам како да кажам. Не може сега да излеземе, на пример, еве сум имала и такви случаеви, излегуваме во ресторан и секој да си ја плати својата сметка. Така? Зарем и тоа го има? Па го има, како не. Но јас сум, значи, сум раскинала врска ради тие глупости. Значи, секој својата сметка, значи, бараш љубов, бараш да ти бидам верна, све бараш, а кога ќе дојде, на пример, да се плати едно кафе, бараш јас да платам по пола, така? Не дека јас немам пари, имам многу повеќе. И сум почувствувала и све. Но ти зошто? Едноставно не си способен. А си платила, на пример, некоја сметка? О, да, онака? Да, сум платила и сметка. Па нормално, како и сметка, и ја и не дозволувам. Значи, сепак да има и тука некој реципроцитет, ама сега, нели, машко маж, нели, треба да те... Ако тука потфрли, Последниот пат кога бевме јас и ти на кафе, ти частеше. Па ете, гледаш, па нормално, да. Памтам, ама зошто да не? Ама јас тогаш, значи, не сакам, мене не ми е до парите, него до начинот, до гестот кој што некој чека од тебе да платиш пола сметка. Или чека, на пример, да плати и после тоа очекува ја да му ги вратам парите. Тоа е срамота. Е, па срамота е, затоа и сум го оставила. Затоа и сум го оставила.